а не Христос воскресе из мертвих, смерти смерть поправ. Дојдете, примите светлина од вечната светлина и прославете го Христа, кој воскресна од мртвите. Христос воскресе из мертвих, смерти смерть поправ и суши во гробе живот дарова. Денес го славиме најголемиот настан во историјата, Христовата победа над смртта. На овој празник, над празниците, во овој ден на незаодната светлина, кога исчезнуваат сите граници меѓу земното и небесното, Светата Црква учи дека Христовото искупително дело за спасението на човечкиот род потполно и конечно се отвара преку неговото тридневно воскресение. Возлюбени чеда во Господа, чудесната вест, објавена од ангелот во тишината на празниот гроб, дека Христос воскреснал, до денешен ден допира до сето создание и постојано донесува нова радост и нови надежи. Ако Бог, како бесконечен и совршен, немаше потреба од воплотувањето, победата на смртта со смрт, тој не ја извојувал заради себе, туку за да им дарува живот на оние во гробовите и да ги ослободи заробените од смртта. Овогодишниот Велигден го доживуваме поразлично од досега. Имено во текот на овогодишниот предвелигденски период пострадаа 60 наши чеда, а повеќе од 200 беа повредени во страшниот пожар овде во Кочани. Трагедијата за кусо време, како ретко кога, го сплоти во тага и во молитва сиот наш народ, но и сите оние кои што сочувствуваа со нас. Истовремено кочанското страдање на најсуров начин повторно не соочи со немилосрдната стварност на смртта. Во молитвеното испраќање на овие млади луѓе и во привремената разделба со нив, ништо друго не можеше да ни даде сила и утеха, освен простувањето од нив со бодра надеж во воскресението. И во овој миг да се потсетиме на оние кои што го жртвуваа и сопствениот живот, за да спасат што повеќе други животи. Во нив силно заблеска евангелската порака за љубовта кон ближните, упатени од воскреснатиот Господ. Ова е мојата заповед, да се љубите еден со друг, како што јас ве возљубив. Никој нема поголема љубов од ова, да ја положи некој својата душа за своите пријатели. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!